Токму педофилијата и изголемениот број на силување е тема на вечерашните вести плюс, што ќе ги гледате веднаш по вестите од светот. За спречување на оваа појава, детската амбасада дури предлагаат и хемиска кастрација на докажаните педофили. Продолжуваме со останатите вести. Изградата на МЕПСО ќе добие барокна фасада. Наспротив ставувањето на опозицијата во Советот на Општина Центар, градоначалникот Одорович вели дека мора да има измени бидејќи градот се развива и прераснува во светска метропола. За педофилите, побара министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски по вчерашниот убит на 28-годишниот скопјанец за полов напад на две малолетни деца. Го повика судот да им изрекува по 15 години затвор на сите оние за кои ќе се докаже дека сексуално злоставувале малолетник до 14 години. Бид сакал да уште еднаш генерално апелирам до сите надлежни институции, пред се до обвинителството и до надлежните судови. За секое докажано сторување на ова кривично дело, значи за секое докажано сторување за кривичното дело сексуална злоупотреба и педофилија, апелирам да се донесат максимални казни затвор за овие монструми. Само на тој начин ќе можеме да ја подобриме сликата и превентивно да реагираме во еден од сегментите во целокупната борба која што ја реализираме против сексуалната злоупотреба на деца и педофилија. Значи, повторувам, доколку се докаже вина кај било кој сторител за ова кривично дело, барам, апелирам да се донесуваат максимални казни затвор за овие монструми. Ристовски е убеден дека регистарот на педофили ги дава своите резултати. Тоа што списокот постојано се проширува, според министерот, се должи на храброста на жртвите и на нивните семејства да го пријават случајот. Статистиките по однос на оваа злоупотреба, значи сексуалната злоупотреба на деца и семејното насилство, ќе имаат и понатака негативен тренд. Значи, тие ќе растат со самото тоа што се зголемува се повеќе и повеќе свеста кај населението дека ова се апсолутно асоцијални појави кои што е необходно да се пријавуваат за да може благовремено да се интервенира и истите да се стопираат што е можно повеќе. Јас повторувам, значи, ова е задача на целокупното општество. Но според детската амбасада Меѓаши, ниту регистарот на педофили, ниту зголемените казни не се доволни да ги спречат насилниците да го повторат делото. Оттаму остануваат на ставот дека е необходно воведување хемиска кастрација. Очигледно се покажа дека додека се педофилите во затвор нема сигурен третман за нивна рехабилитација и дека тие кога се на слобода најчесто го повторуваат делото. И затоа првата детска амбасада во светот Меѓаши истапи со став за сите рецидивисти повторништва, доживотен затвор казна, а за сите првични повторување најмалку 15 години, најмалку 15 години казна. Со тоа што по напуштањето на институцијата затвор, доколку нема сигурен третман, да биде прифатена мерката за медикаментна хемиска кастрација и локатори кои ќе обезбедат дополнителна гаранција и на родителите и институциите дека педофилите нема да бидат во близина децата каде што живеат или престојуваат. Психијатрите акцентот го ставаат на превентивното делување, односно советување на децата како да ги препознаваат и избегнуваат овие лица. Тие мора да развијат доверба кон своите родители за да го пријават насилникот, бидејќи симптомите кај жртвите на педофилија тешко можат да се разграничат од оние кај останатите негативни обштествени појави. Секој вид злоупотреба се одразува слично. Значи, со акутни, непосредни знаци во однесувањето на детето, со една зголемена вознемиреност, плачливост, страф, повлекување, избегнување на контакти, избегнување на средби со одредени луѓе, со одреден пол, непознати, ноќни, најчесто ноќни кошмари, стравови, соништа лоши кои говорат за непосредни непријатни искуства. Значи, тоа не се симптомите, не се типични за одредени видови злоупотреба, туку се универзални за сите негативни непријатни настани во искуството на детето. Според Ралева, конечно треба да се напушти и стереотипот дека жртвите се потенцијални насилници. Напротив, вели таа, доколку општеството ги санкционира сторителите, тие може да се притворат во борци против насилството. Многу често жртвите на злоупотреба, занемарување може да станат борци за човекови права, за права на децата, за женски права. Имаат исто толку шанси, нели, да се вклучат во борбата
против ова, наместо да бидат понатамошни сторители на насилство и злоупотреба. Од Министерството за внатрешни работи пак информираат дека над 80% од случаите на сексуално злоставување се разрешени. Во текот на минатата година, вакви кривични дела од областта на педофилијата, односно полов напад над малолетник, се регистрирани 34, додека во 2011 година Министерството за внатрешни работи постапуваше по 40 вакви кривични дела кои што беа пријавени. Благо зголемување регистрирано е во однос на кривичните дела силување, каде што од страна на Министерството за внатрешни работи постапувано е по 43 случаи, односно 3 повеќе во однос на 2011 година. Инаку на листата на педофили има 100 лица, меѓу кои и неколку жени. Наскоро, според информациите на надлежните, таа ќе биде надополнета со уште десетина, за кои привршува судскиот процес. Осудените, по истекот на изречената затворска казна, должни се најмалку еднаш годишно, 5 дена пред нивниот роденден, до крајот на нивниот живот да се пријавуваат кај надлежниот судски орган. Доколку не го сторат тоа, предвидена е парична казна и казна затвор.